почитувани. Овде на безотто бутер, на салбата горна од изерен, патот повеќе процетува на бојно поле, отколку на бутарен патот правец. Да влезе на валот на околу 2000 метри, стар, ископан и полн со дупни во овес, патот почитува да каде во Тарески, но е заключен и ништо не пресува. Овој пат не е безбеден и представува очигледна опасност за учениците од локалното училиште, кои секојдневно претрчуваат преку него за да стигнат до своите домови. И покрај барањата на родителите, ветениот пешачки премин никога да се изгради. Дополнително сериозен е проблемот со канализационната мрежа. Веќе подолг временски период постојниот капацитет на истата не се одејствува со зголемувањето на населбата. Иако ВМРО ДПМН и Талески со години ветуваат дека ќе ги решат проблемите на ова населено место, ништо не е реализирано. На крајот на уште една година од владењето на Талески и ВМРО ДПМН во општина Битола и понатаму останува актуелно прашање. Каде завршува на 300 милиони евра народни пари, што локалната власт не може да ги реши ни основните проблеми на битолчани? Благодарам.